Почитувани новинари, СДСМ и ДУИ се свесни дека ја немаат поддршката од народот и знаат дека работат спротивно на народната волја. Тие се подготвени да направат национално предавство и сето тоа го правдаат со сликање кое ќе го добијат за некаков наводен почеток на преговори. Затоа и го кријат протоколот со кој се бугаризира Македонија, се бугаризираат македонските херои и со кој на Бугарија и се дава можност да се повикува на документ со кој самите ќе се согласиме да се бугаризираме. Иако најавија дека ќе го објават, иако бугарската министерка за надворешни Генчовска јавно кажа дека протоколот е подпишан, сепак македонското МНР го крие протоколот од јавност. Ако га нешто криете, јасно е зошто тоа го правите. Владата е должна да го објави протоколот. Парадоксот да биде уште поголем, пратениците на СДСМ повикуваат да дадеме подршка на еден лист хартија што е доставен до собранието и за нешто што и самите го немаат видено. А дека токму историјата е дел од преговорите и се подготвува бугаризација, потврди и Пендаровски. Ковачевски ги вовлекува пратениците од СДСМ да гласаат нешто што е во спротивност на македонските национални интереси и закони. Пратениците на СДСМ се ставени во улога на гласачка машина за предлогот кој Ковачевски се согласил да го протурка на штета на македонските интереси. Власта мора да ја слушне силата на аргументите, да престане да ја силува демократијата во државата и да престане да ја поларизира состојбата за која е директно одговорна. ВМРО-ДПМН е останува на цврсти позиции, промена на устав не доаѓа во предвид. Македонија е на нозе, обединете. Продолжуваме со протести, се гледаме во 19 часот пред влада. Ви благодарам на вниманието. Повелете доколку имате прашања. Господине Ковачки, како ја коментирате тоа што граѓаните кои го блокираа патот Радовиш-Струмица добија прекршачни пријави? Власта на СДСМ е исплашена од масовните протести, од масовната поддршка што ја добива од граѓаните на Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз, Спасовски и Ковачевски треба да престанат да вршат притисоци, закани и уцени кон мирниот народ кој достоинствено протестира против предлогот за бугаризација и асимилација. ВМРО-ДПМНЕ ќе подржи и ќе им даде помош на сите лица кои што се засегнати од овие уцени преку правна помош за воидни на тоа да не се повторува. Го повикуваме народот што помасовно да излезе и да ни се приклучи на овие протести. Благодарам.